Почитувани претставници на медиумите, дозволете прво лично на вас, на сите медиумските работници, новинарите, камерманите кои што сте постојано со општествените активности и на извршната власт, секако и на сите други институции во државата, да ви посакам среќна и радосна нова 2021 година, лично здравје на сите и личен успех и професионален успех на сите. Секако годината да биде година на излез од корона кризата, заради тоа што тоа не обремени сите, со сите наши лични и професионални планови, надевајќи се дека 2021 година ќе биде навистина година на ревајвал, односно на сериозен економски и пред се секаков, било каков друг исчекор во годината. Почитуван прв заменик претседател на владата и министер за политички систем и односи меѓу заедниците, господин Груби, почитуван заменик претседател на владата, господине Николовски, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Владата на Северна Македонија веќе втор мандат продолжува успешно да го надоградува концептот за едно и еднакво општество за сите. Нашето општество е изградено од граѓани со различни етнички, јазични, културни, религиозни или други особености кои се наше богатство. И сите ние, припадниците на различните етнички заедници, сме дел од нашиот мозаик, наречен Северна Македонија, и сите даваат личен и значаен придонес во развојот на нашето мултикултурно и мултиетничко општество. Доследно почитувајќи ги европските вредности, како влада обезбедуваме заштита на сите прашања кои се однесуваат на политичкиот живот и односите меѓу заедниците, почитувајќи го спроведувањето на правото на употреба на јазиците и писмата на заедниците и гарантирањето на заштитата на етничкиот, културниот, јазичниот и верскиот идентитет на нашите заедници. И со таа цел денес се наоѓаме во новиот објект на Владата на Република Северна Македонија, каде помеѓу другите институции ќе биде и Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, кое беше основано со единствена цел: на најдобар можен начин да одговори на потребите на граѓаните. Со обезбедување на просторното решение се обезбедуваат услови за реализација на работите што се однесуваат на функционирањето на политичкиот систем, реализацијата на стратешките приоритети поврзани со врските кои произлегуваат од рамковниот договор, како и обезбедување, координација и усогласување на работата на органите на државната управа за спроведување на овој договор. Реализирајќи ја стратешката програма и рамка, јакнејќи ги институциите, Владата на Република Северна Македонија продолжува посветено да работи на општество кое не прави разлика помеѓу немнозинските и мнозинските граѓани, општество на еднаквост. Европските принципи и вредности се клучни на нашиот пат на кој веќе се наоѓаме и кои значат обединување и почитување на индивидуалните и колективните идентитети, грижа за различностите и ранливите граѓани, почитување на мултикултурноста и интеркултурниот дијалог. Сега, повеќе од било кога, треба да работиме сплотено заедно, за да си ја направиме земјата подобро место за живеење. Сега, со уште повеќе верба, посветеност и единство, да се посветиме на градењето европски стандарди дома. Тие стандарди значат одговорност и отчетност пред граѓаните во борбата за едно општество за сите, еднакво за сите. Значат бескомпромисна борба со корупцијата и криминалот, за да се обезбеди достоинствена живеачка тука, во нашата татковина. Тоа е во мандатот на сите министри и заменици претседатели на владата. Тоа е во мандатот на целата влада. Верувам дека заедно ќе се движиме кон таа цел. Благодарам.